Петок, 4 октомври, кратки вести во 12 часот. До почетокот на следната летна сезона се очекува да биде ставен во функција поголемиот дел од автопатот Охрид-Кичево, делот од Врбјани и Арбиново до Охрид со мал прекин кај селото Ботун, истакна вице-премиерот и министер за транспорт Александар Николовски. Кредитот за реализација на овој проект е ефективен и средствата се одобрени. Додаде дека изведувачите немале добиено пари од минатиот ноември и тоа е една од причините што изградбата на автопатот е заглавена. Најчеста причина за смрт од малигни неоплазми кај жените во Македонија во периодот 2010-2023 година е ракот на дојка, стои во извештајот на Институтот за јавно здравје, а по повод октомври месецот за подигање на свеста за ракот на дојката. Од оваа болест во 2010 година починале 310 жени, додека лани 346. Во анализираниот период се забележува тренд на пораст на бројот на починати жени од рак на дојка. Како дел од активностите предвидени за одбележување на Розов октомври, денеска во знак на поддршка ќе се одржи велосипедска трка од Скопје до Охрид. Според Сдруженијето за превентивен рак на дојка Езра, во нашава земја околу 1200 лица годишно се диагностицирани со оваа болест. Силниот јужен ветар и брановите деновиве најверојатно го скинаа поврзувањето со Сидрото и еден скап глисер утрово можеше да се види на кеј Македонија како удира во бетонскиот кеј. Очигледно скапото пловило од ударите во кејот на потегот пред хотелот Ројал веќе имаше претрпено поголеми и видливи оштетувања. До овој момент нема потврдени информации за причините кои довеле до инцидентот. Времето денес променливо облачно со услови за повремен дожд, дува умерен јужен ветер. Максималната температура во Охрид до 24 степени. Повеќе информации на ohridpress.com.mk. Уредник и водител на вестите Даниела Спасик. Технички реализатор Реджеп Селман.